Како сте джипери и добре дојдовте во ново видео од GTA 5 мод. Денес играме нешто специјално, нешто што мене ми е умилено како суперхерој, нешто што се нарекува Спайдермен. Токму така джипери, денеска во GTA 5 ставивме Спайдермен мод каде што ќе изгледаме како Спайдермен, ќе летаме како Спайдермен и ќе се тепаме како Спайдермен. И сега правиме како Спайдермен. Моментално прв пат ја палам играва, се надам дека се е окей направено и се надам дека ќе функционирам. Така да, ајде да започнеме. Не, дефинитивно не. Моментално сме Майкл. Но чекајте, што ако направам вака? Джипери, конечно ви го представувам Спайдермен во GTA 5. Еве го, личниот тој тука застанал пред куќата на Майкл и едвај чека да влезе во кола, бидејќи Спайдермен вози коли, да. Ајде, Спайдермен во кола. Да, дами и господа, не сте го виделе ова Спайдермен во кола, но не му се отвара вратата на Майкл, па што да прави Спайдермен? Токму ова! Ау! Па... Океј, може би малце сгрешив. Джипери, значи како што гледате, го имаме Спайдермен модот кој што може моментално да лета низ Лос Сантос. Малце се треснавме од земја. И е навистина кул, гледайте. Ајде, Спайдермен. Ао, мора да покажам на кај зграда за да лета. А. Океј, океј. Исто така може да се повлечеме на згради вака. А како ли? Сигурно има начин. Ао. Сигурно има начини да се фатиме на ѕид од зградата, така да ќе пробам тоа да го. Хај. Спайдермен, сега си се качува по зграда. Спайдермен. Само треба е да стиснеме на време и сме Спайдермен. Воу, here comes the Spider-Man. Here comes the Spider-Man. Yeah. Ей. Можам да го... Ау! Можам да го повлечам? Јоу! Мислам, знам дека Спайдермен е добар. Али ова е најјакото нешто. Еј, ти на моторот! А сега, брат, што правиме? Леле, модове преак, джипери. Окей, окей. Джипери почна не брка... Ау. Джипери почна не брка полиција, најверојатно, пошто убивме човек. Мислам... Навистина Спайдермен, Спайди Сенс, еве го Спайди Сенс. Што прави Спайди Сенс? Или ме прави послен? Чекајте полиција. Момент, знам дека сакате да ме фатите, ама момент. Сакам малце да полетам, леле не. Океј. Може да тр... Може да се трча по зграда. Леле джипери, најакиот мод до сега на GTA, дефинитивно. Најакиот мод до сега на GTA. Оу, јако. Океј, океј, полека, полека, полека. Каја е полицијата? Полицијата се лошите, да знаете. Спайдермен е добриот, сега треба го спасиме градот од полиција. Така да, моментално идеме да го насториме тоа. Кај се првите лоши полицајци и... Еве ги. Ти! What the f... Чекај, што? А, брат... Хей! Океј, океј. А, само што... Само што ги... решивме полицајци, бе? What the... Оу, дај хеликоптер нека дое. Чекај, жити се нека дое хеликоптер. Сакам нешто, пробам. Оу, не. Бегај! Оф, Спайдермен, не! О, се утепа. Спайдермен, Спайдермен, Спайдермен! Три звезди, ке те бркаат со хеликоптери, Спайдермен! Оу! Спайдермен! Фати го! Фати го, фати го, фати го, фати го, фати го, чау! Хај, оу! Ама како лета, чо... Океј, океј, ти, и... А, се извинам, ама мислам дека сум многу јак. Леле, како ги факја коливе. Хеликоптерче! Кај си, пиле? Качи се, чеки, качи се. Кај е хеликоптерот? Здраво! Еве, ме гледаш? Еааа! Ме гледаш? Ела, хе-хе, дојди срце, ела. Да ти кажам нешто. Човече, што е сиграва?
Au, zdravo, zdravo, i ti sagaš da... Čekaj, čekaj, vrati se nazad. Sagaš da... Lele, za bandera. Sagaš da se vrtiš? Le, le, le. Ok, da, poblisko ga gi fakjame, zašto ga gi fakjame daleko. Njeo, njeo. Ups. Ja ne vev kriv. Njeo, njeo. Ueo, ueo. Pop. Njeo, njeo. Abe, abe, rekov, dojdi vamo. Vrti se, krši i u policiji ako može. Evo ova tuka. Utnav malce, ma... Ja ne sum kriv za ova što se slučiva tuka. Ja ne sum kriv, zdravo. Ti, čekaj, može da go povikam na ovaka? Helikopter, dojdi! Go zanesuam, glej! Čekaj, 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 dojdi! Dojdi, dojdi, dojdi! E, tuka, a belu šta malce, dojdi na ovaka. Ete gi specijalcite što trebaš... To... Le, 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 le. Može da tepam? Može da tepam, osvijem da gi vrtam? Au, čekaj, ima, možem tuka... Web kick, kao da napadnam. Oh, sorry, sete, F to do special attack. Uuuu! Gledajte go web kickot! Ne, ne, ne u kola, ne u kola. Web kick, web kick! Ups. Ne, no, no, noj. Pum! Pum! Web kick! Drug! Kolava, možem da web kicknem, ne, ne. Što imam, što imam, web punch jem. Web punch! Uuuu! Jako! Ti sagaš, epa! Le, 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 ti, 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 wow! Wow! Doj ti! Hej, hej! Ja... Ne brat, čekaj da ti pokažem nešto. Doj vamo da ti pokažem kao se tepa. Pao! U slow motion. E, pao! Aj, valce, kola da trgne me tuga, malce ni smetaše. Druga kola nekoja što ide. E, da ti ponavaka da mu pokažem na policajcu. Ne, ti. Oh! Ne, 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 letnav nogu sam. Letnav nogu. Zdravo, helikopterče. Ec navaka. Doj navaka. Lele, gizvadi flugijat od helikoptera. Ćao! Lele, džiperi! Koji... Malce loš Spider-Man sme, ma nema veze. Modov je prekrasen. Može da se kačeme na kran? Može da se kačeme na kran? Može da se kačeme na kran? Jeja! To beše najlesno to kačuvanje na kran, vidi ki sme Spider-Man! Če malce da te prašam nešto? Helikopter, šo misli... Šo misliš šo će praviš tuka? Šo misliš šo će praviš? Znaš li ako te fadam sa šo će ti se slučaj? Op! Znaš li ako te fadam ušte jedna šo će ti se slučaj? Ako počnem da vrtam, znaš li šo će ti se slučaj? Da li si svesen, helikopter? Okej. Ova. Rekao, ko prašav da li je svesen, no očigledno ne beš. Spider-Man, Spider-Man, Spider-Spider... Što ste se naredile voko koli tuka? Spider-Man, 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 wow! Here comes the Spider-Man. Spider-Man vozi policijska kola. Here comes the Spider-Man. Abe, rekov, helikopteri ne. Čekaj malce, sagam da se kačam na helikopterom. Možem da mu dojdam na helikopterot, mesto go butkam? Možem mu dojam na helikopter... E, zdravo! Ne, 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 sagam da... Ne, go izvadi vozačot, mislim neka, ups, greška. Helikopterot, helikopterot, zašto go prevrtivte? Zašto go... Debre, kaj se udri nikev da eksplodi... Autobus. E, ako možeš i autobus da kreneš Spider-Man, onda si stvarno prejak. Čekaj da vidi me. Stoj, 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 stoj. Fati go autobusov. Fati go... Lele! Lele, kamion? I kamion. Dobro, drugo, džip. I džip. U onoj frli mu go. Ej, Gutnov, čekaj, še malce. Vrata izvadi be, brat. Lele, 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 okej, sorry, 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 sorry. Kola ovaka vrti, a malce tresnimo od faca na policajcu. Lele, Gutnov je pa dojdi ti. Čekaj, ti kažem. Vrati se. Kaj si, prijatelj? Ej, zdravo. Vrti se. Ti. Go, zaginov me. Džiperi, volku policija u GTA, boga mi ne me brkala da vi kažem vaka pravilno. Ama, Spider-Man je dobri od liko, vije se samo loši policajci što mu ljubomorat. I najvjerojatno zato se pukat. I seja ke fati me čovjek i ke vrti me vaka od zemlja. I tebe ke te vrta malce. Eeeu! I go tresnam od kola. I ja me nov helikopter, ne znam zašto došao. Sagam da vozam helikopter, neko i neka dojde ušte jedan, sagam da go vozam. Helikopteru, kaj si, kaj si. Te molam znači. Te molam, dojdi mi. Dojdi, dojdi znači. Dojdi znači. Ne brat.
Преживя! Не се превърта. Окей, чим се превърта, имам едно прашање. Кой сака хеликоптер у фаца? А шо ако му извадам пушка, бе, на овој? Може пука? Леле, Спайдермен со пушка. Не може пука. Добро, може го повлече сеја возачот? Јес! Ке падне хеликоптеров на лице? Да, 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 влагај, влагај, Спайдерменов хеликоптер, Спайдерменов хеликоптер, полициски, јес, тргај, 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 то, нашиот сон, да возиме хеликоптер, полициски во GTA 5 се оствари преку Спайдермен, мада мислам дека хеликоптерот повреден и мејдеј, мејдеј, идеме, we're going down, барем да го качиме на зграда, и да си почива у мир хеликоптерот тука што го повозевме 2 секунди. Мислам, почивање у мир подразмислам вака, значи ќе излезаш од хеликоптерот, ќе го фатиш вака, не, вака ќе го фрлиш. Летај пиле, be free! Be free, да дирнам како ќе биеш free? Јас стварно не знам кај да бегам. Нема кај да се бега. Нема кај да се бега. Сакам на море, убаво, убаво, убаво е тука. Што е ово, островче? Плитко нешто, што? Ауч. Не. Оу, не, фала што дојдовте. Саки ти кажам како ти се прави. Фал. Дој. Не, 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 не. Под вода, под вода. Спайдермен, не, Спайдермен. Не можеш ли да излезеш од вода, Спайдермен? Не, џипери ме тепа, џипери. Абе, не. Тепај, тепај, Спайдермен, брани се. Брани се. Брани се, те молам. Мамни го. Зашто не можеш да го мамнеш? Океј. Океј. Не, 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 не. Абе, дај утепај го овој. Океј. Океј, бегај Спайдермен, бегај, спаси се, те молам. Те молам, спаси се. Океј, фативме чамец, джипери, фативме чамец, не, Спайдермен е у многу лоша ситуација. Хајде, бегај, повреден е многу, многу го испопука. Бегај, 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 не, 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 бегај, бегај, не, леле колку хеликоптери, бегај, бегај. Спайдермен. И така, джипери. Тука завршува нашата авантура со Спайдермен во GTA 5. Издржа многу. Но толку беше. Нека почива во мир.